Здраво, јас сум Дейвид Блек и ова е мојот живот. Јас живеам во главниот град на Македонија, Скопје. Имам 18 години и сум 4-та година во средното училиште Никола Карев, иако ова никој не го интересира. Мојата кариера започна на моите 8 години кога ја напишав мојата прва песна. На моите 13 години ја објавив официјално мојата прва авторска песна на YouTube. После тоа објавив уште многу, но се смени откако ја објавив мојата песна Носталгија. Носталгија беше песна која достигна до преку 12.000 прегледи во само еден ден и стигна број 1 трендинг во Македонија. А денеска има преку 230.000 прегледи и 4.000 лајкови. Таа песна беше мојата одскочна даска да ме дознаат компании, менаџери, пеачи и многу поголеми работи од што сум видел до тогаш. Но и тогаш не бев задоволен. Не бев задоволен зашто од секогаш сум сакал повеќе. Сакав да снимам. Сакав да бидам јутубер. Јас снимав видеа низ годините за мене, но никогаш не мислев дека би било паметно да ги објавувам на интернет. И тогаш се прашав, зошто да не направам канал да го споделам мојот живот со многу луѓе. Знам дека нема да е лесно и знам дека на многу луѓе нема да им се допадне, но на крајот денот ова се го правам за авантурата и патот, не за целта. Од моментот кога почнав да снимам се промени мојот живот. Снимив преку 1.000.000 влогови, скечеви, секаков тип на видеа. И постанав најбрзо растечки канал во Македонија со добивање на преку 1000 претплатници на недела. Моментално имам преку 13.600 претплатници. А ако не сте слушнале за ништо од ова, сум сигурен дека вие што го гледате ова видео сега, сигурно сте слушнале за следно. Јас бев организатор на првиот македонски јутуберски митап со фанови, кој се одвиваше токму тука, во Скопје Сити Мол. Но зошто Скопје Сити Мол? Одговорот е едноставен. Најголемото место е потребно за најголемиот евент. Тој евент не беше организиран така да бевме избркани од местото. Иако собравме преку 200 луѓе. Не беше организиран од фазон на Сити Мол не знае дека ние ќе дојдеме. Вториот митап беше исто организиран од мене и помина подобро од што очекувавме, со преку 400 души пред Скопје Сити Мол. Овој евент беше организиран и бевме задоволни од сите страни, и ние, и гледачите, и Скопје Сити Мол. Но и тогаш не ни беше доволно. И почнавме се шириме во останатите градови. Учествував во митап кој завзема место во Штип и Проби Штип и тогаш не ми се веруваше колку многу поддршка имам во само една година работа, додека во претходните години не сум добивал ништо. Но тоа ме натера да заклучам, ако не е тешко, нешто сигурно правиш погрешно. Станав трет најгледан канал во Македонија со преку 100.000 прегледи на недела. Но покрај видеата сакав да направам нешто околу музиката. И тогаш ме викнаа. Централ Парк, Самер Клуб, Скопје, Привилидж. Една од најголемите дискотеки во Скопје. За мене ова беше голема работа, иако бев сигурен дека нема шанси да го напунам, бев со мислата вреди да се проба. Го пуштивме евентот без никакво очекување и кога дојде денот, се случи тоа што најмалку го очекувавме. Пред вратите имаше преку 2000 луѓе кои седеа и чекаа да влезат. Не можев да си верувам на сопствените очи што гледам. Ме пречека со рацете горе и само желба да почне. И како јаготка на шлагот, на крајот од настанот, ми се оствари еден од моите најголеми сонови. А тоа е да направам звездено небо. После тој настап, продолжив да настапувам во други клубови локали како Авену, Миднајт, Парламент, Скопје Сити Мол, Дом на АРМ и многу други. И нигде не разочарав со пунење на локалот. И како капак на се, човекот кој го следев цел мој живот, на негов собствен настап, ми ги кажа зборовите што мислев дека никогаш нема да ги слушнам од него. Имам храброст момент, да ме замжели да. Имам сила, само напред, да се не живели пријаш, здраве високо, да полетам. Сладкар. Направив уште една песна после Носталгија, која направи 10.000 прегледи во еден ден и дојде до број 2 во тренд на Балкан. И моментално има преку 100.000 прегледи и 4.000 лајкови.
Многу работи сум сакал да направам. Многу работи не сум успел да направам. Многу работи сум успел да направам. Но небитно што сум направил и што ќе направам. Јас пак останувам истиот што сум. Животот не е за тоа колку ќе добиеш. Животот е колку ќе оставиш позади себе. Токму за тоа викам. Не е битна целта, битен е патот.